Проектот за управување со сливот на река Брегалница, финансиран од швајцарската влада, а имплементиран од Министерството за животна средина и просторно планирање, во соработка со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кон крајот на минатата година беше представен пред општините од регионот. На презентацијата, која беше четврта по ред од почетокот на подготовката на проектот, присуствуваа представници од Министерството за животна средина и просторно планирање и од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од Источниот Плански регион, како и градоначалници од 15 општини вклучени во проектот. Со представувањето на финалната верзија на планот за управување со речниот слив на Брегалница, се нудат повеќе решенија за заштита на реката и незиното сливно подрачје. Таа е резултат на истражувањата на терен, при што за наредните 6 години со овој план ќе се добие и подобрена состојба со сливот на река Брегалница. Во подготовката на студијата многу помогна и општините од регионот, кои се живо заинтересирани за заштита на сливот на реката. За реализација на овој план се инвестирани средства во износ од 4 милиони швајцарски франци, донација од швајцарската влада и 8.000 франци учество на општините од регионот, како и на Министерството за животна средина и просторно планирање. Од овие средства до сега се потрошени половината за реализација на 18 мали инфраструктурни проекти во 15 општини од сливот на Брегалница, од кои 15 мали проекти по првиот повик и 3 проекти по вториот повик.